То се однесува до веќе осудената Катица Јанева очекував помеѓу 7 и 8 години. Тоа беа моите очекувања. А што се однесува до сега осудениот Бојан Јовановски, апсолутно не сум задоволна. Реално не очекував под 10 години казна затвор. Јас сметам дека најголемиот дел завршиле кај Бојан Јовановски и кај Катица Јанева. Тоа е моето лично убедување. Со оглед, самите видовте на се тоа што си купувал без никаков пригод, а и самите знаете, вие доаѓате од медиумски куќи, колку чини финансирањето месечно на медиумска куќа, поготово што кај него во тоа време по договор на дело беа царно доста истакнати новинарски имиња во оваа држава.